One, two, three, four. Амерички новитети. Да видите што мојата драга Дани од Америка ми испрати. Најпрво ќе ви ја покажам Сплендата, тоа е вештачки засладувач кој што има нула калории, постои 25 години и навистина е многу популарен во Америка. Наместо шеќер, препорачано да земите Спленда и ќе бидете одушевени, затоа што многу засладува. Погледнете колку е убаво практично спакуван во овие мали кесички, значи згоден за секаде да го понесете. Силна препорака, фантастичен продукт, јас го искористив за едни колаче и буквално сум воодушевена колку убаво засладува, не како онаа наша стевија, на пример. А ова е уште еден продукт кој заслужува внимание, посебно за дамите, станува збор за инстант спреот за пилинг на петици од брендот Freeman, го порачав преку Дани Америка, односно Амазон, фантастичен производ, значи попрскувате на петата и потоа може само со покрет на прстите да ја изроните сета сува кожа и да имате нежни пети. Апсолутна препорака. Е, ова е еден продукт кој го порачав за мојот татко, меѓутоа еве препорака за сите оние кои мака мачат за спиење, мелатонин од 5 милиграма, 300 таблети, велат дека фантастично се заспива со овие таблети, зашто ве воведуваат релаксирано во сон, а не како оние наши карактеристични лексилиуми и слични. Е, ова е уште едно изненадување од Дани. Навистина не очекував дека ќе добијам вакви прекрасни лабела од еден многу познат бренд, се вика Bird's Best и е многу популарен во Америка и многу скапо чинат неговите производи, а овие три лабела се фантастични, имаат три различити бои, три различити мириси и се многу квалитетни, баш се онака густи и ја негуваат апсолутно кожата на усните, а јас имам во зима баш проблем со суви усни, така да стигна апсолутно на време. Дани, ти благодарам од се срце, златна си.